Вработен во Штипска фирма за производство на мебел, по работното време отишол во фирмата да краде. Откако почнал да утоварува, го затекнал чуварот и го препознал. Откако бил предупреден да го врати товареното од автомобилот, тој со летви и боксови го нападнал чуварот и со украденото заминал. Иако сериозно повреден, чуварот пријавил во полиција, а веднаш потоа бил однесен во Штипската болница, каде лекарите утврделе многу повреди по телото и лицето. Трагично завршило сечењето на дрва во местноста Долма Маала кај Кочани. Дрвата ги сечеле двајца соседи, но жив оттаму се вратил само еден. Вториот, 71-годишниот Симон Ч.М., смртта го начекала зад стебло на топола, која му го приклештило телото и тешко го повредило. Итно, тој е префрлен во Кочанската, а потоа и во Скопските клиники, но спас му немало. Полицијата работи на расчистување на случајот и на утврдување на деталите за несреќата. Беровченец по излегување во Кафуле останал и без јакна и без кредитни картички. Нив погрешка или со намера му ги зел негов сограѓанин. Јакната назад ја вратил истиот ден, но не и кредитните. Нив тој ги испразнил до последна пара, па тагата ја завратил на песна. Во парите и радоста уживал кратко, зашто трагата на парите кај него ја донела полицијата. Од денес тој е со кривична пријава од полицијата за оштетување и неовластено навлегување во компјутерски систем.